Dobrovečer, Makedonki i Makedonci, a ja sam na početak od bih rekao ovak. Makedonija naviva za vas, 5 milijona, kako je jedan glas? Bravo. A, bili? Nekam, dobra nava. Ali nekao navivači, Makedonija. Ja, krenjaš atmosferata malce ovde. Normalno, ajmo, brate. Vjerujem deka site ga znaat sega za kogo stanova zbor, ekskluzivno za prv pat vo Golden Carpet i za prv pat vo, vjerujem, na site televiziji. Posle pobedata na Germanija, da. После победата на Германија, во нашата студија го имаме селекторот на македонската репрезентација. Затоа те поканувам, селекторе, во нашето прекрасно студио. И направи на аплауз за тоа што победивте Германија. Не знам како, дали сте не знам ја дали овој корона поздрав, више не побудале да ти кажам право. Благодарам на поканата. Не мора да седнеш, ти благодарам и на тебе. Најпрве, сакам едно прашање, одма, од нога вака да ти го поставам. Дали си свесен дека си по-популарен и по-познат од политичарите? Не сериозно ти го кажам ова? Ја сериозно се говорам. Затоа што, кога кажат дека ќе бидеш гостин, сите кажат, леле, браво, мораме, леле, добар лик имаш во емисија, ќе биде гледан, ќе биде позитивен, имаш што да каже, сакаме да го гледаме. Кога ќе кажеме нека, е, да, оке, одлично, ама за тебе, знаеш, изреагира бурно. По тоа можам да видам дека си доста популарен. Благодарам на јавноста за поддршката и што го има на мислење што вие го кажувате се. Токму така. Како дисциплина имаш, тоа ми се. Јас бос будева, како ме дипломатски и спортски ми одговори, така? Така треба. А јас веќе си седнав како да гледам утакмица, да видиме што ќе се случи понатаму. Кој ќе даде гол? Да. Сите во тој дух сме. Добро. Повели, како дам. Да, јас не се разбирам многу во фудбалот, повеќе фудбалери знам само неколку тие што ми се посимпатични, толку од фудбалот знам. Меѓутоа, сакава да прашам нешто кое што еве, да речеме дека општо прашање, еден научник Ајнштајн, верувам дека сите го знаат, рекол човек може се да научи, ама со интуиција се раѓа. Дали имате интуиција и дали ја користите дека одбирате кои фудбалери ќе бидат дел од македонската репрезентација? Сега дека имам интуиција и често пати се водам од таа интуиција. Може би не во изборот, меѓутоа знам да го препознам моментот или да осетам што се вели нешто до самиот тек на натпреварот, пред натпреварот и... Шисто сетило, сите викаме, дека и стомакот некојаш ни кажува, таму да ја некој емоција, дали треба некого да одберете, па дури и во некој момент да ни се покажал толку добар. Па сега, еве, можам да ви кажам дека пред натпреварот со Грузија, сите забележаа таа моја смиреност и мислам дека на пресконференцијата на вашиот колега Стојановски ме праша, вика, јас два ноќи неам спиено, а вие сте толку смирен. Едноставно бев сигурен дека ќе го добиеме над преварот и ја имав таа интуиција и дека конечно ќе се пласираме на европско првенство. Друг пат кога имате ваква интуиција да не кажете да ставиме некој лифче. Да не се мачиме ни интуиција, не би сакал да се злоупотреби. Гледаме со интуиција. Имаш интуиција? Сега. Добро. Вака ме гледаш, мене денеска намерно сум дрес, ова е поклон инако од селекторот, уште кога работев во друга емисија, ми го даде, само не ми го потпиша. Избега тогаш, после, кава ти е човек, што направи после? Не побара да биде потпиша. Да, дома ти се јави изгледа. Да, ми се јави, морам. Знам. Гледа како сум одлучен спортски, интуиција. Миро Кацаров, напаѓач, одбранбен играч, гол, што ќе ме стеш? Па... Мислам дека добар напаѓач би бил. Сериозно? Па ме нападна одмот кога дојде во емисија. 1,82 м, не сум многу висок. Да. Па добро, да оние поподвижни. Да. Добро. Чекај маза сега имена. Вака, вака. Да, вака ветрена, не, само таму мислам јас за ветрена ти нема вака, нема вака. Добро, значи. Нема значи вака. Рековме за интуиција дека се не, па ја ти вака застана вака фудбал. Па сега кога имаме веќе еден добар напаѓач, мора да имаме и добар одбранбен играч, така да со оваа конституција. Леле, он те затоа е победи Германија. Он знае каде Германија е најслаби, а? Знам дека германци да сакаат све, ама ќе бидат надарени, али помни се знаеш. А ти сакаш изненадување да не ми дадеш фудбал на крај да поиграм? Не. Знам тоа не една нога па на друга префрлање. Знам дека сите вие во Македонија сакате да знаете како изгледа еден ден со селекторот или тој да биде ваш селектор. Сите ние правевме муабет дома со комши, со родители, со колеги, со на работа, вака онака на искачање. Што кажам мраме на полувреме, како ја победија Германија, како на Европско, како е да изгледа еден ден со Пандев, со Елма, со Барди, мраме е шеф, шо избори, која е таа магија. Сега јас сум Миро Кацаров, напаѓач играм кај тебе. Нестор Удинезе, јас сум на негово место. Така? Поготово, ја доаѓам се ја тука. Може? Може. Кај тебе во канцеларија? Повели. Здраво, шефе. Здраво. Како сте? Добро. Ти како си? Добро, да ви кажам право. Деца на наградинка со жена ми. Денеска, како вака седат фудбалерите? Денеска, што ги правиме? Играме такмица со Албанија. За 3 дена. Некој тренинг, што како?
ќе го одработиш тренингот онака како што треба да ја одиграш утакмицата. Ја верувам во тебе и од тебе барам да го дадеш максимум на терен. Знам дека ќе постигнеш гол и дека ќе бидеш најдобар на терен. Денеска што треба да вежбаме? Денеска ќе ги вежбаме сите оние варианти кои предпоставуваме дека ќе се случат на самиот натпревар. Дали ќе гледаме некои снимки да видиме од кои треба да се пазиме? Тоа вечер на состанокот за анализа. Ама сега се ти прашања имаш? Не, го изгуби. Кажано претходно? Не, мајке. Значи ти уште не си го завршил прашањето, оно одговара. Не, па добро воиграни сме. Браво. Леле. Е, вака изгледа, мораме да ти бидеш шеф. Се двака цело време си спреман со авторитет. Ти имаш авторитет? Во моментите кога разговараме за фудбал, да, но во останатото време јас сум нивниот најдобар пријател и спремен да разговараме на сите теми. Но кога започнува тренингот и кога е подготовката за надпреварот, тогаш максимална дисциплина и разговараме само за фудбал. Те гледам од преска, извини, видра, не се возбуди, возбуден. Нема проблем, може да водиш цела емисија кој толку возбуден. Возбуден, човече. А те гледам тука, тоа е, те гледавме сите, цел свет. Како прославуваш? Голот, победата, пласмонот, колку се изнервираш? Гледа, знаеме Конте како се изнервира, знаеме Гвардиола како се нервира, знаеме како се нервира Диего Симеоне, знаеме како Фергусон чвакаше мастика. Никој твоја реакција да ми кажеш, знаеш да чукнеш, знаеш да кажеш упама. Па добро, секако дека нормално, во зависност од што е, например, на последниот натпревар со Германија, навистина бев изнервиран од судијата. За пеналот? Капак на се беше пенал. Например, прво имаше, нели? Гопцу? Не. Не. Културно, културно. Не, во себе, дали? Кога добив од нашиот аналитичар потврда дека е чиста игра со рака, тогаш пристапив до четвртиот судија, едноставно му дојдов... Зошто не респектирате? Сите одлуки ви се на страната на Германија, а последната е и класичен пенал, не судите за нас. Четвртиот судија се обрати дека главниот судија бил доволно близко и можел да ја процени ситуацијата и викам поздрави го главниот судија, кажеме дека направил голем превит и дека не оштетил. Така, на тоа добив жолт картон. А да, добивте, да. Меѓутоа, едноставно морав да изреагирам, затоа нормално. Што веќе беше, мислам дека четврта или пета одлука на наша штета. Ами тогаш беше смирен. Не изреагирал. Па добро, сепак тоа треба замисли да го направите. Замисли си Симеоне како би изреагирал или Муриньо? Па добро, тоа секој нели за индивидуално. Па нервоза. Па не. За сакаш да го изнервираме сега и така е тука. Нема ти може друга прилика. Да бидеш расположен сега сакаш да ми изнервираш сега. Да, оцилација малце има да биде интересно. Како ми текна? Може на прашање уште од мене? Вика вака, еднаш големиот бугарски интернационалец, верувам дека сите знаете за кого станува збор, еден од добрите играчи на Барселона Стоичков, се обложил со пејачот Мирослав Илиш. Дека и покрај непреспаната ног и многу ти спиени пива, ќе даде гол. И на вистина, последнат преворот, што се одржал следниот дел, дал гол. Дали во вашата кариера се има случајна слична ситуација и како би реагирале вие кога би слушнал дека вашиот најдобар играч, карикирам Пандев, Барди, Елмас и кој да е, ќе се обложи со мене, со Миро, искочен и ќе каже, друже, јас пијам три пива денес, мрме ми кажа у карантин дека ќе бидам. Не, ја мора да се начукам од 3, 4, 5, 7 пива, да се обложи утре да е гол. И ти тоа го разбираш. А он дал гол. И вие сте победиле. Али таа вечер бил недисциплиниран. Па добро, најпрво морам да кажам дека Христо Стоичков ми е личен пријател. И па ја знаеш прича? И да, тоа приказна е точна. И може би во прва рака нема да ми се допадне затоа што фудбалерот не бил дисциплиниран пред самиот надпревар, но нели викаме целта ги оправдува средствата. Доколку тоа навистина е реши надпреварот и тој надпревар нели ни донесе нешто толку значајно, тогаш може би би прогледал низ прсти. Прогледаш, а? Секако. Леле, одлично. Браво. А никогаш дека се тушира, знаеш да ја запееш? Денес над Македонија, онака ти ми е влезено у навика и у глава што ја слушаш толку многу години? Па влезено у глава, со гордост ја пеам, затоа што тоа е химната на Македонија, на македонскиот народ и среќен сум што сум на чело на македонската фудбалска репрезентација. Јас во неколку наврати кажав дека покрај професионално тука работат и емоции, бидејќи јас сум македонец и сум на чело на македонската фудбалска репрезентација и да, со огромна гордост и среќа ја пеам химната на Македонија. Мислам дека имаме ние на интересно изненадување спремно за вас. Напишавме една песна, мислам... Не, песната после...
А песната, Реже, да дали можеме да читаме твитови заедно со селекторот на најдобрите фудбалери во светот? Дали може на така? Оки. Затоа треба. Сам си ги читаш твитовите? Јас ги читам. Да, сам си ги читам. Си извинувам, ќе мора сега. Еве, дочекав. Албанец да направи да се почувствува македонка после 4 години. Ти благодарам од срце, сега би те замолила да ги надминеш твоите или било чии интереси и да го испочитуваш мрме до крај. Како се чувствуваш во моментов дека прочита ова? Па, мислам дека... Еве, благодарам на Марга, ако добро читам. Таков е твитов на Марга, таков е твитов, така да... Следен твит. Симпатич. Кажав јас и порано дека Трајковски е квалитетен играч и дека Мрме треба него да го форсира. Одговор? Одговор, Македонија е земја со 2 милиони селектори и нели секој има право на мислење, меѓутоа самото тоа што Трајковски е во репрезентацијата и е втор стрелец во историјата на македонскиот фудбал доволно говори за неговиот квалитет. Многу јако. Мрме со јапочи ја качи тактика го спакова лев. Ова е сигурно некоја јапонска. Да, таква некоја. Да, јапонска тактика, така да добро видете. И ова е најако, извини. Топ. Мрме веќе ја порази Италија кога стапна на терен со дело и патика. Прецка ми кажа, викам, има ли за патиката? Сега и ќе ви откриам, бидејќи нели емисијата е од таков карактер. Да, во повеќе то наврати стајлингот е тој. Со Романија не ја носе патиката. Ја носеше и изгуби. Горан Пандев во Совлекувална шеф е подит, но враќа ги патиките. Значи, и фудбалерите го приметиле тоа. И веќе со на надпреварот со Лихтенштајн и со Германија повторно бев во истиот стајлинг, така да тоа е нешто од она интуиција, сугестија. Да ги чуваме тие златни патики, да, ако добро, не се купочки за тоа што овие, ни... овие патики се слични што исто и. Ако нека ни донесат и овие среќа. Па, ти јас нонстоп ке те викам со патики да со ми доаѓаш кај мене во емисија. Па еве, ти кажав и за белешката на капитенот беше тоа, не со елегантни кондури, шефе, патиките враќа ги, така да. Само со патики ке ми доаѓаш, не ми доаѓаш со кондури. Од сега го решивме тоа. Дефинитивно. Патиките се... Да. Еве, ја па не те... Ја сварно не го приметив се лекторот, не знам кој те гледа патики човече. Па еве, има приметуват. Па Ветрена да гледаш, Ветрена знам кај би ја гледал. Да, мене упатики ме гледа. Кај ме гледаш, ме Миро, ама? Ветрена... По сандалите, многу нормално. Ветрена кажа дека гледа по изгледот на фудбалерите. Така. Потоа ги... Да. Па да, мене ми е тоа животна желба да упознаам еден фудбалер. Ибра. Дали ме стиме некој сериозно, значи дај да... Значи зашто да кажам дека сакам да ме запознам? Зашто за мажење ти зборам? Па не, сакам... Ајде не се скараме сега одма да молам. Никако мажење. Никој не е слободен. Слободен. Па не знам, претежно се не се слободни. Фудбалериве се, они рано се женат. Па рано, затоа што животот нели. Е, немаш. Ништо. Сега сме разочарани, ќе морам. Немаш од најаките, можеш некој бугарин да си фатиш да го загаш. Важ, да ти кажам право, ајде те молам најди ме, ти си постравите. Не се на цена сега бугарите сега, македонците се на цена сега. Е, убава ти кажа, понад, а знаеш, изгорена е по Србин и сега изгорена цел живот сако Србина живе. Сега ми само муавети ми вади, сега ќе испаднат и по фудбалерите кај што изгорена. И сега доаѓа мести во Македонец, сега цел ти ги победа Германија да се мама. Да, сега Македонец, кај беше порано. Кај беше порано? Кај беше сега, ма така сме ние расипани жените, знаеш. Сега победили, ај се. Ја не можам да кажам тоа ти ги бидам шовинист. Не можам да кажам за ништо за вас. Шовинист. Да не си шовинист. Да. Него ќе пиеме сега малку или да, ја мислам да видиме некој прилог. Од тоа што го спремивме за денешната емисија, па потоа дека ќе пееме. И да не интересен прилог кој што мојот колега Миро го сними со Јанко Јадибурек, верувам дека долги години го гледате и верували не поминаа 20 години од неговата емисија, ќе биде многу интересна емисија. Првата почнавме со, да, споменавме малку марихуана и легализација и сето, па имаме некако продолжение во овој прилог. Погледнете го. Интервју ќе биде на многу... Кој намерно сака да ти изведат од такт? И затоа не го кажа јавно и ти се јуваат
последно интересно беше тоа и ти сам си го кажуваш дури и како за фраканција, а Јанко Свиньо дебела. Си изнервирал моментот? Искрено. Не, искрено не се нервирам. Мојата идеја е никојаш да не сум по-паметен, по-убав од гледачот, ни од гостина. Да сум малку по-глуп, да сум малку по-лош, да сум малку по-неквалитетен. Луѓето ако се осеја, и он се осеја добро. Јас знам, немам проблем, ја мирно спијам вечер. Тоа е тоа. Како беше? Не е тоа толку колку оној кој ми се јави да му го јадеш на бранко. Е, тоа не го знам. Како не го знам? Не го знам, не. Тоа е химна на, на тогашната опозиција на Шарената револуција. Држи Бранко говор, Бранко говор држи на последните парламентарни избори на кои излезе и вика: "А не Груевски ми иде таму кај јади бурек." И ја радосен вика: "Клебе, Бранко ме спомна мене." И се јавува Коки. Командантот се јавува. Да, се јавува и вика: "Ти да му го јадеш на Бранко, ама онака со се нашето стандардно име на половиот орган од пристојност према тебе, не го кажа." И тоа милиарди споделувања ово она. И ја викам: "Да, браво." Се шуке га. Ти нема некој дојдено кај тебе емисија со закани на, не? Да, тогаш луѓето зборуваа дека ВМРО плакал и Груевски давал пари само за да ги рекламираш на телевизија. Да како не? Како не? Дој да видиш куќа, кола, каква ја, јам ганц нова си купив. Сега викам, извадив од парите си. Шо, настрана? Citroen C5 од 2001 годиште. Но, вакво. Слушай, шала настрана, дали со некој, некогаш, твој гостин, си имаш скарано или ти има навредено, па ти си го чекал, или си ја чекал емисија да заврши по бекстейджов, кај тебе, му имаш кажано, друже, ова шо го напри кај мене емисија, едно дна. Не. Не, никога? Не. Секош Не. Све што гледаш во емисијата е пред камера. Нема ништо. А некој ти има кажа, не можам да дојам кај тебе емисија, не кем дојам кај тебе емисија, не те сакам, антипатичен си ми, вака онака. Како не? Од Бранко, од цела опозиција постои забрана за гостување кај мене, шо ти е тебе? Сериозно? Да, и сериозно. Забрана, мислам, отворено ми кажуваат. Кога бев мал, Јанко, знаев да слушам муабети за тебе дека си пушал марихуана и сидел на емисија. Марихуана! Не, сериозно. Не. Значи, како, ке се надуваш и идеш на емисија? Не, на емисија. А како млад, сега го дека јам дувано. Не ми се бенди, се ме фрла дал. Те фрла дал. Еј, ми викаше еден, вика, земи дувни, ја трема, требаше да имам состанок со една талентирана девојка, ама е тен талентирана, много јас нека. И ја викам нервоза, ме фаја, вика дувни. И тоа ме фрли дал, ме фурли у некоја параноја ова, она се појавува на. Она се појавува насмејана и ја: "Која верја да ме дава?" И испогрев си, отиде ме гледа. А, вика, трава никад више. Лошо дело е на мене. Лошо дело е. Кажи ми, шо јадеш? Шо доручкуваш? Шо ручеш? Ослабна едно време, па фати корона, па се поправи. Јадеш бурек? Не. Бурек не јадеш? Не, уопште не. А сега шо присаме? Значи, после короната ми се случи, ако лесно поминав со короната, ми се случи компликации. Ко беше многу слаб, еве, не, сериозно, гледам и кај тебе луѓето, пошто гледав емисија, многу луѓе те прашуваат, еј, као, шо те е Јанко, а и многу сајтови и веб портали тоа време искочија со информација и спекулација дека имаш некоја болест. За три месеца со диета, со добар третман, 20 кила ослабев. Вакво беше? Абе, препороден бев. Препороден. Да, и сега се трудувам. Да, све си функционирала. Све, буквално се. Ти благодарам многу што беше еден од првите гости во емисијата Golden Carpet. Се надевам дека си поминувал, се надевам дека прашањата беа доста интересни, верувам и на гледачите. Беа не секој дневни, некои прашања, знам дека гледачите идите како сакаат да ги слушнат твоите одговори, бидејќи до сега не си одговорил никаде. Така да ти посакам уште многу успешни емисии, да си ми жив и здрав и да се гледаме само зарно и зуба. Миро, ај издржи малце и да се видиме на 30 години да ми вземеш интервју. Малце поинтересираа да ти кажам. Да, се враќаме назад во нашето прекрасно студио. Ново симпатично, убава мириса на ново, знаеш. Е, сега вака, знам дека сте запознаени со она актуелна тема со песната за Македонија испејана од Супер Хикс, тоа е за македонските фудбалери, каде што некои личности сакат мраме да го тргнат од истата песна, па затоа одлучивме
на G Carpet канал 5 телевизија ја и Ведрена, да имаме песна специјално за Мраме. Не знам колку знаете, мојот татко е еден од најдобрите писатели во Македонија, не само и пошироко, еден од најнаградуваните. Поја напиша специјално, но намерно го повторно го изоставивме Мраме, не го напишавме, но оваа песна е само за него, да знаете. Е сега јас нема да ја прочитам оваа песна. Мраме, некојпат како дете си рецитирал? Па ретко. Ретко, а? Да. Спортистите како? Па, не рецитираат? Дека ретко и они. Повеќе сакаат да запеат. Така? Да. Е, знаеш да запееш некош у кафана? Знам, ама сега не можеме ради корона, а у кафана не. Во добро друштво, да. Не, ти верувам и у кафана, не знам. Не. Благодарам. И благодарам што ме изфрливте. А за оние другите не се битни, што ги кажавте. Навикнат си веќе ти сврла, така, така што? Ба, навикнат сум, може се да направат, ама... Ништо ново не ти. Резултатите што се остварени Definitive. На македонската репрезентација така, под водството Нивен Јовски не може да ги оспорат и да ги избриш. Тоа ги си биде запишено така, да... со златни букви у историја, како ви кажат коментаторите. Така да, тие останатите се небитни. Благодарам до твојот татко е да ја изрецитирам. Не е шега, не се вести лажни, дури фудбалери од Марс да дојдат, назад ќе се вратат тажни. Победата ни е судбина, ако не верувате, прашајте некои странци, па нека се тоа и германци. Леле, јако ги спукавме, така? Мислам дека добро изрецитирам. Одлично, бога ми. Јас и ти може да снимеме некоја видевце вака да се распиеме. Не сега, не сега да научиме сега јас не знам. Кажа. Затоа што не иде у кафани, нели мраме, кој ќе отворат кафани, дека може да го викнеме. Да видиме дали стварно не иде по кафани, нели? Добро, можам да дојдам, ама не да пеам. Не, па не апсолутно, има кој да пеа, толку другари пеаши, па ја и ти ли ќе пееме. Иако не му се јавата дома да избега како што ти избегал на тебе во емисија. Избега, не знам што се дези, па повикам да уште еден дрес. Не, чекај утре вака. Ме бараат од дома. Тоа е најдобро оправдание. Најдобар изговор, да. Жена ме јури. Кај бе, викам човек жена. Најдобар изговор е тоа од дома ме бара. Кога се жена му крива, ете гледаш така. Нели? Секоја жена ќе се криви. Па за војавност. Дежиран кривач. Добро е, браво, браво, браво. Да, токму така. Во Скопје, мислам дека секој септември се одржува четврта година или трета година поред... Трета година поред, не се лажам. Скопје Light District Festival, така беше? Така. Тој е еден од најреномираните и најдобрите фестивали кои досега го имат видено од Скопјани и Македонци оваа година. Дефинитивно ќе биде уште подобар затоа што имаме гостување на еден од најдобрите личности, тоа е дечко од Финска кој ги работи овие инсталации. Гледате како ви кажав, поима немам. Што се дешава, ќе дознаете во следниот прилог. Верувам дека многумина од вас слушнале за Скопје Light Art District. Како последниве три години, така и оваа година, верувам дека ќе се случи овој фестивал, кој што ни овозможува едно незаборавно искуство, исполнето со многу светлина и со многу бои. Оваа година се надевам дека гостинот од Финска, кој што ни е гостин во Golden Carpet, ќе биде главната звезда на овој настан. Потекнува од Финска, верувам дека е многу едноставно што потекнува од Финска заради тоа што таму е 6 месеци ноќ, па таму потекнува нивната инспирација. Да слушаме нешто повеќе за Карикола. My name is Karikola. I'm from Finland. I'm a light artist. I've been working about 20 years with lights. Во Финска токму најспектакуларното светло доаѓа од природата, а не од човекот. Па затоа го запрашавме дали е црт инспирацијата од Aurora Borealis. Yeah, it's been like in Finland we have like 3-4 months that we don't see the sun. So, really? Yeah, so there's lots of darkness, so it's perfect place for doing things with light. Yeah, I think I saw first time, at least my parents say that I saw first time Aurora Borealis when I was 6 months old. Неговото гостување во Скопје, а и во Golden Carpet е ексклузивно. Да видиме кои се места ги посети во Македонија и во Скопје и дали одбраа некоја нив за нивниот следен проект. Yeah, I remember the matka, because that's a Finnish word. Okay, no? Yeah. Okay, so that's an interesting spot also. So let's see what happens. Okay, and just in Skopje? Or? Yeah, we still check a few locations and then let's see what happens. Се надевам дека ви се допадни оваа емисија. На овој најкраток прилог што беше на крај, Миро и селекторот ми најдоа веќе супругот од Италија, од Германија, не знам од каде, да знаете веќе јас рипнав во Тавчеве, иако не знам за кого станува збор. Се надевам дека ви се допаднавме, доколку е така, се гледаме повторно следната сабота и недела на канал 5 во 19:30. Нема селектора, ние најдовме сопруг. Ние дадовме идеја. Ама ти право па се оможи, човече, се понуди. Па, ако во се понуди.
se porodi. Mene se ponudi. A ja mislim se porodi kaže. Ona se ponudi, cijelo se ponudi da ti vikam da je ženi me gledaš Italije. Stano vas bor za. Čije, što se kaže, kažeš cijelo vrijeme se nudi. Kaj se nam ti me nudiš cijelo vrijeme? Ne, ja te pa te. Ti, ama zašto? Uste me na rad, čovječe, najdi se za sebe. Si imaš li ti žena? Ne. I pa, najdi za sebe pa pošto za mene. Daj, neko je na mene, neko futbolerka, neko je čovječe. Ja sam na reprezentaciji maži. Koje je na selekcije ženi? Не е битно, ќе одникнем у студио и јас ќе му кажам да е некој, како те продадовме, лече Италија, Бобан Николов, Влавче. Не е скржав кон вас. Значи, не знам ни како изгледа човекот осет и годно. Одличен, другар. Некој разговаравме на темата и за Боби Николов, за него гарантирам дека е супер. Одличен дечко. Меѓутоа, не знам дали Боби, дали дестинацијата на Ведрана. Дестинацијата е добра за Боби ќе биде. Да, ви благодарам многу што и денеска бевте наша верна публика. Се надавам дека уживавте со канал 5 телевизија Golden Carpet и нашиот моментално најпознат македонец, а тоа е Мраме или Игор Ангеловски. Ве поздравувам, до следно видување. Чао!